Prvi den, počitovani gledači, ve pozdravujeme od kompleksa Tetno se od Timčevski, zajedno sa ekipata na Alfa televizije i emisijata Kusot na tradicijata. Pozdravot vi go ispraќа и вработените од комплексот, кој што се редовни, значи, придружувачи и помагатели на нашата емисија, веќе 11-та година. Ви благодарам на сите вас што ги испраќате вашите рецепти, кон нашата емисија, ги разменуваме заедно со вас и воедно ви кажавме дека секој петок ќе се извлекува најатрактивната фотографија на подзаборавен стар македонски традиционален рецепт, каде што добитник е оној кој што ќе испрати најинтересната фотографија, а наградата е ваучер од комплексот Етно село Тимчевски, ноќевање за двајца во овој преубав амбиент. Во денешната емисија исто така имам едно огромно задоволство да ви ја представам нашата денешна гостинка, госпоѓата Јагодка Томовска. Како сте? Драго ми е, после извесно време, после неколку години, бидејќи обидека имавме прилика два пати да готвиме така. И со тебе. И баш бев изненадена вчера кога ме повика. Сигурно, верувајте дека има голема причина зошто ве повика. Затоа што вие сте полна со историја, не само за градот Куманово, туку и за Македонија, и авторка сте на многу книги. Да ни кажете во врска со вашите книги и вашите награди за вашата поезија по светот. Па вака да ви кажам, јас имам објавено мои две стихозбирки, мислам збирки поезија, Долор и Популис. А имам во подготовка и дадено проект во собрание на Општина Куманово за трета книга. Меѓутоа, немам толку многу книги мои, но имам во многу, многу книги учествувано ширум светот. Значи, во Јапонија, тука ги имам баш донесено, во Јапонија заедно со еден поет од Јапонија. Потоа мојата поезија еве се преведува на индиски, се преведува браво. На повеќе јазици. Јас преведувам поезија на поети ширум светот. Секогаш кога бидејќи сум еден од администратори на Светската унија на поезија за многу многу земји и градови ширум светот и така да јас ги проверувам песните да не шират национализам, расизам и така и ги пуштам понатаму да преветат ни светот. Браво. Одлично. Е сега, вие не само што сте позната како поет и така натаму, сте позната по исклучително добра готвачка, што ги применува македонските традиционални специјалитети. И секаде учествуват и на надпревари во организација на жени, и на многу манифестации. И денеска ни дојдовте со предлог за еден стар кумановски традиционален рецепт. Како се вика? Оцелопек, значи прпеч. Прпеч. Значи прпеч. Не е препеч, туку е прпеч. Во кумановски, така? Да. А што значи всушност прпеч? Кога ќе се каже прпеч, се знае дека само кумановци го прават прпечот. Па тоа е карактеристично, значи не е ни зелник, макар да може да се прави добре. Со разни состојки, меѓутоа кумановци и околината го подготвуваат со урда и јајца и мислам не е ни зелник, не е ни баница. Затоа што зелник е карактеристично само две кори до три евентуално така. И е поклопено дозгора заирето да кажеме, така. А прпечот не е само внатре и малку од страна. Од страната да. И порано го печеле под сач. Да, под вршник. И препеч, под сач, препеч да. Тоа значи дека било препечено, така? Да, така. Препечено? Мислим под вршник, под са... Испечено сач. Под вршник да. И сак, од таму доаѓа името прпек. Така. Ајде да видиме што се е потребно за нашите гледачи да имат за да го направат овој кумановски традиционален специјалитет прпек. Така. Значи, од прилике 500 грама брашно, 750 грама, меѓутоа 350 грама, значи за милилитри. Оваа доза. Милилитри, да, милилитри за 500 грама брашно. Милилитри, 4 јајца. 4 јајца, 10 грама сул квасец, половина коцка колку за ова шекер заеде, треба? Половина шекер, една лажица шекер, потоа сол една лажичка, 100 милилитра зејтин, едно јајце треба за да се премачка од озгора,
и сусам да се урда 350 грама урда и мислам дека се кажа. Така, така и едно сукало ќе ви треба. Да, и сукало. Водата треба да биде топла. Млака водичка. Млака водичка. Па сега повели господја Јагодка да почнеме со тестото. Ставам квасецот. Шекерот, повелете и сол. Сол, на лажичка мислам дека е мерен овој толку, мислам. Да. Добро. Јас не го правам обично многу солено, бидејќи урдата е солена, точно. Така да а јајцата маслото, ги ставате во повелете. Јајцата, сега само маслото во маслото. Маслото. Така. Проди ова промешаме така. И постепено ќе додавате. Ако ви треба поголем сад, можете слободно да го ставите тука. Така. Значи, водичката. Ставаме помалку додека да се. Прошета се јока, кумановка, ај море горе доле јовка, нистој поле. Ај море нистој поле, Кумановско. Браво, браво. Значи ова ќе биде прпеч со убава кумановска песна. Да. Така се со рака ќе го измесите. Сега и ќе го оставиме колку време да кисне? Па едно 15 минути да малку да се дигне. Така дајте ми ја мене да се дигне тестото. Супер. Ете така со рака, значи ете како е дозата. Гледајте доколку се придржувате на дозата. 500 грама брашно и 350 милилитри вода и се што требаше и масло. Квасец, шекер, сол, гледајте. Тестото не треба да биде тврдо, значи така да може да се вдлабне, да се удлуби прсти. Доволно му е на тестото, го оставаме 15 минути да одмори, а потоа продолжуваме со постапката на приготвување на кумановскиот прпеч. Значи ќе направиме, ќе го исечеме тестото, значи на 5 мали корички и еднаш дупло што ќе биде, затоа што таа ќе биде главната кора, така. Врз која ќе, мислам, која ќе се после подвитка. Добро. Едното ќе биде најголемо. Најголемо. А другите 5 ќе бидат помалечки. Еве левак. Да. Се гледа дека сум убаво. Левак. Тестото полно е да. Со меури, меури. И ние се многу убаво, видите. Да. Од душичка, да, погледайте. Да. Браво. Четири. И пет. И пет. Ова ќе го ставиме малку, ќе го дадеме на ова. На најголема. Да. И сега? И сега? Ќе ги замикаме, така, ќе ги завикаме. Значи секое парче од тестото го премесуваме, да. И правиме кравајчиња, да. Нели? Да. Кравајчиња, так. Да, на страна, да подстасат. Не знам од каде потекнува тоа пупиња. Пупиња, да. Тоа... Не знам, сум го слушнала, тоа которти обично, бидејќи јас сум пола-пола. Татко ми е од Котор Лап, од селото Кокошиње дошол. А мајка ми од Чолопе. А зашто ги викаат Которци? Которци, маш ми вика од Котор дошла. Аха. Некоја анекдота. Так. Добро. 4, 5 и шестото најголемо. Фактички една третина од тестото е најголемо. Да, за да може да се... А двете третини вадиме од нив 5 парчиња, 5 кравајчиња. И тоа го премесуваме, баба. Да ви го подготвам и плехчето. Сега, значи, ова треба три пати да се... Значи, еднаш ќе се, се осука. Добро. Потоа ќе се со масло малку прелие, па ќе се... Како плико ќе се направи, па ќе се остави малку. За тоа време ние ќе го... Видите, ќе ги направиме. Е, вака, сега
Maslo tebe, tako. S obično maslo, može i masti. Ma može i masporo, no, mislim. Za to vreme ovdje dužiti će i na krajme. Samo ovako da go trgnem u nastavu. Može, trgnemo. Znači, sve koje kravajče se rasukava sa brašnom. Da. Ovdje treba da vidjeti koliko što je tavata. Aha, znači koliko što vi je merka na tavata. Noto na tavata. Noto na tavata, sve će biti. Сега ќе ставам масло, меѓутоа може и сега да се стави. Добре. Веднаш може и кога ќе се стави во тавчето. Аха. Во плешкот како го, така. Мислам, зависи на кој јазик. Сега ќе го намачкате може, вака? Не, вака ќе го преклопам. Ќе го преклопам така и ќе го ставам така на тој начин го ставам во тавчето. На тој начин? Да, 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 да. Е како така сега? Така, и сега ќе видиш. А, добро, да го отворите. Да, отворам. Така, ќе го отворам сега. Ако ќе го постелиме, каже што не ми стелиме добро. Значи, ова е основата. Да, тоа е таа основа, така. Значи, треба да дојде како... буквално како чаршав да дојде од озбора. Да, така, за да може. Е, така. И сега треба јајцата да ги скршиме со урдата. Може јас да ви помогнам? Може, може, како не. Така. Еве, тука ќе ги скршам јајцата. Вие грижете се за корите таму. Да, за корите ќе се грижиме. Значи, четири јајца, едното ни е за од озгора за премачкување, така? Да, да. Две. Со малку масло ќе треба да се. Три. Четири. И ќе ја ставам урдата внатре, така? Да. Добро, да. Урдата внатре. Кумановска урда. Така, кумановска. Све кумановски, јајца, домашни, све. Ова се јајцата од баба тетка Верка. Е, да, да, таа. Она ги чува кокошките. Да. Да. Готово. Може така? Уште топли, така ли? Уште топли, па е да, баш добре, беа топли. Така, да го ставиме сега? Сега, тука само. Ајде, повелете. Вие по ваше. Така? Со левата рака. Едино пишувам со десна рака. А, друго Али учителката ме научи, па и јас внукот го научив да не пишува со лева, со десна, затоа што имаат лош... Се извинувам на оние што пишуваат со лева, меѓутоа, од искуство знам дека како професор дека децата со лева рака малку лошо ракописот не име. Значи еве ова сега. Се става да, во малку. Става сега. Да. Првата коричка првата сега. Коричка. Добро. Ќе на росиме со зејтинче. Добро. И ќе ставиме од филот. И ќе ставиме од филот. Еве, вие масло, може јас од филот? Да, може. Е, така, вака, помалку, нели? Помалку? Тука, помалку, да. Добро. Ева, така, доволно е ова? Доволно, доволно. Добро. Сега иде следната коричка. Следната. Мал, пак малку пак и масло. Ја наросуваме и малку... И со лобичка и јајца. Па повелете во етно село, ако не имате време да подготвите, повелете во етно село.
А мислам, ќе... Повелете? Еден од специалитетите на куќата. Уште колку имам, уште на пола да го поделам? Да, подели го, да, бидејќи и последната треба, само тука треба да има. Добро. Можеш тури уште малку. Уште? Да, да, да. Има уште да стана? Има, доволно е, добро се е доволно. Е, така. Така. Што го мириса на урдата. Ми се чини дека и овде кај урда прават, не знам, знам дека нешто... Да, се прават тука, да. Ги гледам, ги следам јас. И кисело млеко и се. Ги следам јас, тука жените кога прават со тебе, кога подготвувате. Така. Е, сега, чека, да, сега стави си нормално. Добро, а зејтинче? Стајме, зејтинче ќе го ставиш. Да, да, да. Добро. Е, така. Баш не бива. Во се мораме да. Од нашето зејтинче, а си стајме. Лично. Ето, така. Сега и последната колича да ставиме. Ова има да биде прстите да си ги лижеме. Јас си кош кога јадам си сите, вика една наша обожавателка, вика сите ни поправи. Па нека идат на гимнастика. Така, така, ова си бара помрсничко да си биде, а? Не, сега стави тука само. Само по краевите. Да, по краевите. Еве, вака ти можеш да го разнесуваш. Така? Да, јас ке ставам. А јас венец ке правам. Ете така. Јас е во поезија го. Да, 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 да. Субспециалност. Така, да не бидат суви крајчињата, нели? Ето, а да кажам, вакцинирана сам, ти кажа дека си ти вакцинирана. Ете значи, така, да и камерманите е, сите да, ни се вакцинирани, затоа си работиме. Кумано си викаме пелцовани. Ете така. Е, сега, ајде да видиме. Добро. А, така, сега венчето. Ке го ставиме во нашата фурна на дрва, ке го печеме. Запалена е фурната тука од Сабале, кога ќе дојдат вработените во кујната право, ја палат фурната, оти многу баници се печат во денот. Еве го венчето. Браво. Така, сега малку масло во краевите. Ете, така. Така, да. И се, кога ќе го печете дома, да, слободно, така па со раце ќе си го направиш. Кога ќе го печете во загрејана рена на 200 степени? Па прво така на 200, па после на 180. На 180, така. 15 минути, зависи колку, да малку да порумени од озгора. Така. И сега ќе ми стави сусам. Сусанче. Супер. О, одлично ова кој ќе направи. Жто, жто, што викат которци. Јас викам на еден... Тука по крајот те ставам само. Помина, викам, абе, чичо, много ти жто овој буре, вика, па синко. И ракијата ќе биде жто. Да. Которец, па јас се нашел и пака со него. Пака само по крајот. На средината не ставам сусам. Не, не, не. Не. Од страната само. Еве, драги мои, бидна и Кумановскиот прпеќ. Да си пробаме па вака со рац. Може се. Леле, како е убаво испечено. Прости да изјадеш. Леле, убаво. Ке ти га земо израз. Да ми га земеш. Значи, мераци, ова баш како торта. Ма ли ќе му потечем на снимател. Не го остави ти тој камеру да ја гледаш. А, е, така, Зоки, остави камерата, дојди да јадеш. Ова на вистина преубаво, леле. На здравје, нека ни... Ајде си на здравје. Знаеш како викат? Подобро
да те мразат заради тоа што си, отколку да те сакат за она што не си. Така е. Така си ја. Така е комшике. Така е комшике. Комшике смо. Така ли ја? Јас сам доле од Средрека, ти си тој центар, па тако е ја. Супер. Ти се бечара надоле сишла, ја нагоре. Ај, на здравје. И се ретнемо на средна. Се гледаме во следната емисија. Доведување. Доведување.